Под покровителство на градоначалникот Љубе Кузмановски и Обштина Нуваци, традиционално во дворот на Обштина Нуваци се одржа фестивалот за избор на Литен фолк хит за 2021 година во организација на Сдружение за мода Пикси Студио Нуваци и ИН ТВ продукција и сателитска телевизија. Околу 20 популарни фолк пејачи и 6 музички групи, помеѓу кои Сузана Габазова, Стојне Николова, Маријан Коцев, Туше, Борчан Умовски, Дарко Билбилов, Дамјан Стојановски, Ташко Крамфиловски, Дани Даниела, Мики Тралала, Пеце Ристески, Оливер Милошевски, Рубин Благадуша, Лени Партикова, Александр Велјановски, Интервал Бенд, Маестрал, Група Чебрен, Наталија и Деспина Бенд, Селект Бенд и останатите настапија пред многобројната публика која гласаше за избор на хитот. Од гласовите на публиката, победник на овогодинешното издание на избор за Летен фолк хит за 2021 година е Дамјан Стојановски со песната «Тешко мина докторе». Второто место го освои Сузана Габазова со «Бум бум», а на трето место од гласовите на публиката се пласираше Благојче Стојановски «Туше». Наградата за најдобар сценски настап ја освои Борчан Умовски, а првото место од жирито го освои Сузана Габазова. Изборот на Летен фолк хит за 2021 година се одржа според најновите мерки и протоколи на Министерството за здравство, редарска служба со приложување на потврда, сертификат за извршена имунизација, најмалку прва доза и потврда од прележан ковид првите 45 дена од прележувањето. И покрај рестриктивните мерки, фестивалот го проследија голем број на граѓани од Обштина Нуваци и посетители од регионот и пошироко со евидентирани потврди и сертификати за извршена вакцинација. Градоначалникот Кузмановски за време на настанот им се обрати на присутните со порака дека и во иднина ќе продолжи финансиски да ги помага културните настани од ваков тип, кои го збогатуваат културниот и забавен живот на различни генерации граѓани од Обштина Нуваци, со што директно се влијае на збогатувањето на туристичката понуда, зголемувањето на бројот на посетители од регионот, како и локалниот културен развој. И во услови на пандемија, со одлична организација, културно-забавно лето Нуваци 2021 го задржа брендот за една најмасовно посетувана манифестација во регионот. Над 4000 наши сограѓани и гости од регионот и пошироко ги посетија сите настани од програмата на културното лето.